Сега не плашете се, се што требаше беше кажано за Алшар. Јас само две-три работи ќе подспомнам. Прво, може би насловот на сите ви се чини дека е препотентен, бидејќи стои Алшар, светско природно наследство. А тоа сакам да го илустрирам дека е оправдано само со еден податок. Во светот досега се откриени околу 5000 минерали, во Алшар има 45, веројатно има уште, ама не се се уште откриени, така што без малку секој стоти минерал во светот се наоѓа во Алшар, односно 1% од минералите. Можете да ги замислите тие огромни пространства на целиот свет, а на тоа едно место, 2-3 квадратни километри колку се наоѓа 1% од минералите, така што мислам дека сепак е оправдано тоа да биде Алшар светско природно наследство. Беше спомнато дека се работи за интердисциплинарност на проблематиката за која што е влезена во книгата, и беа спомнати, еве јас ќе ги повторам уште еднаш, ќе ми извините, областите кои што се вклучени. Тука се сите природни науки, почнувајќи од геологија, геохемија, минералогија, биологија, хемија, физика и географија, ако сакате, физичка географија. И според тоа, ако бројот на авторите ви изгледа голем, водите сметка дека дека тоа еден или двајца не може да го срочат и да го сумираат, поради тоа што не може да ги покријат сите подрачја кои што се вклучени. И уште да додадам дека две помали поглавја беа напишани од страна на професорите Митко Караделев и Славчо Христовски од Институтот за биологија на Природно-математичкиот факултет. Во книгата се цитирани околу 500 цитати, само што од поглавје до поглавје има некои повторувања и веројатно нето има околу 400 цитати. Стотина се од автори од Македонија, а околу 300 се од автори од целиот свет. Можете замислите какво внимание е посветено на овој еден мал локалитет кој што се наоѓа во нашата република, а ние многу често и не сме свесни за неговото значење. Но во оваа прилика би сакал да спомнам едно име од овие автори кои што во многу трудови се појавува, а заслужува тоа да се направи јавно, тоа е професорот Миодрак Павичевиќ од Рударско-геолошкиот факултет во Белград, кој што потоа има работено и во Германија и Австрија, сега е во пензија. Јас би рекол дека тој всушност цело време овие 33-35 години беше столбот на сите овие истражувања, секако со огромна помош на професорот Боев и други геолози и други луѓе од други струки, ама мислам дека тоа што го има направено професорот Павичевиќ е нешто посебно што треба да биде истакнато. Јас сакам да ви откриам една тајна од аспект на тоа дали книгата има недостаток некој или не. Книгата сигурно има многу недостатоци, недоречености и така натаму. Сите знаете дека најдобра книга е ненапишаната. Меѓутоа, има еден недостаток кој што се однесува на тоа дека ние не располагавме со писмото со кое што американската влада бара од југословенската влада дозвола да добијат неколку килограми лорандит за да се започне, пазите, во 1976 година со истражување на лорандитот за сите овие цели за кои што досега беше зборувано. За жал, ние тие две писма не можевме да дојдеме до нив. Тие се сигурно во Белград, треба се претражува по архиви, да се изгуби време и така натаму. Ние немавме трпение тоа да го правиме, ама еве јас сакав јавно да кажам дека тој тип на недостаток го има во книгата. И тоа што ми преостанува мене е на крај да се заблагодарам во името на професорот Боев, кој што го одржа пристапното предавање, и во името на сите автори на монографијата.
кому се председ на академик Таки Фитино, председателот на Македонската академија на науките и уметностите, кој што не само што денеска со многу пригодни зборови се обрати до овој огромен аудиториум, туку цело време додека ја подготвувавме книгата, покажуваше огромен интерес и ни даваше голема поддршка и за тоа ние авторите искрено му благодариме. Секако дека професорите Владимир Берманец и Доне Гершановски дадоа голем придонес со тоа што прифатија да напишат рецензии за книгата, а и имавте прилика денеска да ги слушнете нивните коментари околу книгата и за тоа им благодариме искрено. Во ова време, модерно време на компјутери, разни можности постојат на располагање да се подготват изданија на многу поубав начин, да изгледаат поубаво споредба со времињата пред 20-30-40 години, но сепак и за тоа е потребен огромен напор и ние, како автори, им се заблагодаруваме на Весна Горјанска Кржева и на професор Владислав Цветковски од Факултетот за ликовни уметности при УКИМ во Скопје за придонесот што го дадоа да се дизајнира книгата, вклучително и кориците на книгата. Благодарност до професорот Роберт Јанкуловски од Универзитетот за аудиовизуелни уметности во Скопје за фотографиите на минералите кои што се срочени во книгата. Таму има околу две третини од минералите покриени со фотографии. За жал, со една третина од тие минерали ние не располагаме, верувале вие или не, а се минерали по потекло од Македонија. Тие се отуѓени на разни начини и многу е тешко да се дојде до нив. Искажуваме благодарност до Бобан Карапеовски за лектурата, македонската лектура, на Алена Георгиевска за коректурата на книгата, на печатницата Винсент Графика од Скопје, секако на службите од МАНУ, особено на Софија и на Александра, на МАНУ за финансиската поддршка и исто така на Универзитетот Гоце Делчев од Штип за финансиската поддршка. И еве, на крај да искористим ова прилика да ве поканиме после толку долго време што издржавте да на еден коктел. Секако дека јас должам и една огромна благодарност до сите вас кои што денеска присуствувате на оваа промоција, која што ја увеличавте на начин кој што многу ретко се случува да се преполни амфитеатарот и да нема места за седење. Им се извинуваме на тие кои што стоеа или седеа на овие помошните седишта, ама ние тоа не можеме да го држиме под контрола. Ви благодариме за присуството.